Hello. Добар ден. It's a privilege to be invited into your home again. Предност е да бидеме повикани во вашиот дом повторно. We're in the middle of a series of meetings looking at the laws of health. Ние сме во средина на нашите состаноци, гледајќи ги законите на здравјето. Now, these aren't laws that the police will enforce. А не се тоа закони кои што полицијата ќе ве присили да ги спроведувате. These are laws that your body needs in order to work healthfully. Тоа се закони кои што вашето тело ги бара за да можете да бидете здрави. If you violate these laws, А ако вршите насилство над овие закони, disease may well arrest you. болеста самата ќе ве совлада. So far, we talked about diet, Досега зборувавме за исхраната. and we're talking about just a small portion of it. It's a huge topic. Зборувавме само за еден мал дел, а и тоа е една широка тема за која што може да се зборува. We talked about exercise. Зборувавме за вежбањето. We've talked about water. Зборувавме и за водата. And I hope you saw that one because that's a seriously important law. И се надевам дека веќе тоа го спроведувате затоа што тоа е еден важен закон. Now we're going to look at the law of sunlight. А сега ќе зборуваме за законот на сончевата светлост. It's a big topic Тоа е една голема широка тема, because it's a big sun. затоа што и самото сонце е големо. Now, we have been trained to be afraid of the sun. Ние сме на некој начин учени да се плашиме од сонцето. Oh, the sun causes cancer. Сонцето може да предизвика рак. Well, the reality is, sun keeps us from getting at least 16 types of cancers. У суштина сонцето не заштитува од 16 различни типови на рак. 8 types of gastrointestinal cancers. 8 типови на гастроинтестинални, значи ракови. 3 types of female cancers. 3 типа на рак на жените, кај жените. And one of the main female cancers is breast cancer. И еден од главните ракови е ракот на дојката. They've done a study on women with breast cancer. Направено е истражување со жени кои што имаат рак на дојка. They're normally low in vitamin D. И приметено е дека тие имаат понизок ниво на витамин D. They need to get more sunshine. Значи потребно да имаат повеќе сончење. If a woman has breast cancer and she's low in vitamin D, А ако жената има рак на дојката и има низок ниво на витамин D, the risk of metastases is 94% higher. значи ризикот од метастазите е 94% повисок. And the risk of being fatal breast cancer is 73% higher. А да се биде фатален, значи овој рак на дојката е 73%. Get the sunshine. Значи сончајте се. The only concern you have with sunshine is burning your skin. Единствената загриженост која што треба да ја имате е од сончевата светлина е да изгорите. All right? Sunshine protects us from 3 types of urogenital cancers. Значи сончевата светлост не заштитува од уринално генитални 3 различни места. 2 types of lymphomas. 2 врсти на лимфоми. So, getting in sunshine is protective. И излезете на сонце затоа што тоа е заштитничко. So, how does it do this? Како го прави тоа? First, we just mentioned Првото веќе го спомнавме. it will increase your vitamin D. Значи ќе го зголеми вашиот витамин D. But sunshine can do something else that's amazing. Али сончевата светлина може да направи уште нешто што е фасцинантно. Cancer is usually a mutation of the DNA. Канцерот или ракот е у суштина мутацијата на нашето ДНК. Sunshine can repair your DNA. Значи сонцето може да ја поправи вашата ДНК. Now, a number of books that have been written about sunshine and cancer. Многу книги кои што се напишани во врската со сонцето и ракот. And here's where they agree. И еве во што тие се сложуваат. It's too much sunshine and a high fat diet. Значи премногу сонце и премногу масна исхрана.
If you choose to stay out of the sunshine and continue the high-fat diet, А ако останете надвор од изложувањето на сончевата светлина, а се конзумирате масна исхрана, you will suffer from low vitamin D ќе патите од низок ниво на витамин D, and all the results of too much fat in a diet. а сите тие резултати се, значи, премногу мрсна исхрана. And what are those diseases? И кои се тоа болести? Heart disease is one of the main ones, Главна болест е срцевите заболувања. and diabetes. И втората е диабетисот. Matter of fact, for diabetes, cancer, fat is your biggest concern. Значи, што се однесува до диабетисот, мрснотијата треба да биде најмногу оно што ќе ве загрижи. Now, you don't have to be drinking the oil. Вие не мора да пиете масло, It's eating foods that are high in fats. али и самото јадење на исхрана која што содржи голема мрснотија. Fried foods. Пржени работи. Do an experiment next time you have a fried food. Направете еден експеримент кога ќе имате пржена исхрана. Take a napkin, Земете една хартија на палома, put your fried potato or your hamburger in there, ставете ја на пржените компирчиња или во хамбургерот fold the napkin over and just press lightly, и кога ќе ја ставите, значи салветката само лесно притиснете го, remove the food, тргнете ја храната and look at the napkin. и погледнете ја салветката. That's fat, that's oil. Тоа е у суштина мрснотијата и тоа е маслото. That would have been in your body. Тоа е она што ќе биде во вашето тело. Okay? Ice cream, Сладоледот, high in fat. тоа е полн со мрснотии. Butter, margarine, high in fat. Путерот, маргаринот, сите се тие мрсна исхрана. Okay? Let's look at the progress from sunshine to cancer. Ајде да видиме еден прогрес што се однесува до сонцето и ракот. If you're getting enough sunshine, Ако имате доволно изложеност на сончевата светлина, your immune system is stronger. вашиот имун систем ќе биде појак. And we all need a stronger immune system. А сите ние имаме потреба од јак имун систем. Sunshine also raises your oxygen level in your blood. Сончевата светлина исто така ја зголемува кислородот во вашата крв, Because it makes you breathe deeper. затоа што ве чини да дишите подлабоко. And cancer hates oxygen. А самиот рак го мрзи кислородот. It also, of course, raises your vitamin D. А исто така го зголемува и вашиот витамин D. That's through a process of converting your cholesterol through a process into vitamin D. А тоа е тој процес кој што се прави со сончева светлина да од вашиот холестерол се претвара во витамин D. Which lowers cholesterol, raises D. Значи на тој начин се намалува холестеролот, а се зголемува витаминот D. That's a win-win situation. Тоа е победничка ситуација. Sunshine also lowers your blood pressure. Сончевата светлина исто така го намалува вашиот крвен притисок. Those four things together Сите овие 4 работи заедно, lead to lower cancer rates. сите тие водат кон понизок ниво на можност за рак. And there's only one similar component in all of those things. И постои еден сличен состека кој зборува за сите овие работи. Sunshine. Сонцето. Get your sunshine. Значи, бидете изложени на сонцето. Okay. If you're getting enough sunshine, Ако имате доволна изложеност на сончевата светлина, just 2 or 3 times a week, само 2-3 пати во текот на неделата, it can lower your risk of two of the main diseases that we deal with. може да ги намали, значи, две главни болести, Diabetes and cancer. диабетисот и ракот. Between 50 Од 50 and 80% до 80% just by getting the sunshine. само доволно изложување на сончевата светлост. Now, some people say, well, when should I get my sunshine? Некои луѓе ќе прашаат, а каде ќе бидам изложен на сонце? Now, most people who I talk to will say early in the morning, late in the afternoon. Дали рано со повеќето луѓе кога зборувам, тие ме прашуваат дали рано наутро или навечер. You're usually at work at those times. Али суштина вие во тоа време работите.
The best time is when the sun is as straight overhead as you can get it. Значи, најдобро време е кога самото сонце ќе биде во зенитот, значи над вашата глава. Hopefully that's during your lunch hour. Се надевам дека тоа е за време на вашиот ручек. Or even your lunch half hour. Или за време на половина час од вашиот ручек. 10 or 15 minutes. Значи 10 до 15 минути. With your face exposed. Со вашето лице кое што ќе биде изложено. As much as your arms as the weather permits exposed. И колку временските услови ви дозволуваат да вашите раце бидат изложени. Eat your lunch looking at the sun. Јадете го вашиот оброк додека гледате кон сонцето. When it's straight overhead, you get the most intense rays. Значи, кога сонцето се наоѓа директно над вашата глава, тогаш е најинтензивно кое што можете да го искористите. So here's a person sitting out. Еве една личност која што седи овде. Okay. The sun straight overhead, it's got that much distance between the atmosphere and the person. Ова е дистанцата помеѓу атмосферата и таа личност. See, the atmosphere filters out the UVB. Значи, самата атмосфера е на некој начин филтер за UV зрачењето. If you're out in the early morning, or let's say up to 10 o'clock, А ако кажеме дека сте рано наутро изложени или до 10 часот, there's more atmosphere. Тука е гледате дека има поголемо растојание во атмосферата. More filtering's taking place. Значи самиот филтер повеќе ја обавува оваа задача сега. Now let's compare the two distances. Ајде да ги споредиме овие две дистанции. For most of you say, well, that looks about the same distance. Вака гледајќи ќе речете па ова изгледа исто. It's almost double the distance when you get it early and late. Значи, ако велите дека треба да биде тоа рано наутро или попладне, гледате дека дистанцата е скоро дуплирана. The key is don't burn your skin. А клучот во сето ова е немојте да ја изгорите вашата кожа. That means when you touch it, it hurts. Значи, а тоа значи кога ќе ја допрете дека веќе ве боли. You've done damage to your tissues then. Тогаш вие сте ја оштетиле вашата кожа. A big study was done on American sailors in the Navy. Во америчката морнарица е направено едно истражување. They found that the sailors who had outside jobs compared to inside jobs, морнарите кои што се со својата работа надвор во однос на оние кои што се наоѓаат внатре, had far less melanomas, the outside people. Оние кои што се надвор имаат помалце можност да заболат од меланом, рак на кожа. I know, I'm mentioning melanoma a lot. Многу пати сум ја спомнувал ова меланома. It's a skin cancer. Тоа е рак на кожата. There are other skin cancers. Постојат и други врсти на рак на кожа. Melanoma is the worst one. Меланомата е најлошиот облик. And so we've got to be careful with that. И затоа мораме да бидеме предпазливи со тоа. But again, that's a high-fat diet and too much sunshine. Значи, мрсна исхрана и премногу изложеност на сончева светлина. This is a medical journal report. Ова е медицинскиот часопис кој што известува. Now some of these men work indoors and outdoors. Значи некој вели за оние кои што се внатре и за оние кои што се надвор. They had 24% less melanomas than the average population. Ти има 24% помалце ниво на меланома од останатата популација. So get your sunshine. Значи бидете изложени на сонце. But again, like I said at the beginning, Али како што кажав и на самиот почеток, we've been made to fear the sunshine. Ние сме научени да се плашиме од сонцето. So we send our children out, we lather them down with sunscreen, sunblock. Ние ги испраќаме, нажалост, нашите деца надвор на изложеност на сонцето, али премачкани со сите заштити од сонцето. A large study's been done on those things. Дури и многу истражувања се направени на ова основа. Looking at 1,400 different brands of sunscreens. Погледнете на 1400 различни типови на креми за сончање. Less than 5% were shown to be safe. Само 5% од нив се покажале како безбедни. You don't want sun on your skin? Ако не го сакате сонцето на вашата кожа, Wear a hat and a long sleeve shirt.
носете капи шешири и долги ракави. Don't lather yourself down with these cancer-causing substances. Немој да се изложувате на овие супстанции кои што исто така можат да предизвикаат рак. Now, high blood pressure, big problem. Ако имате висок крвен притисок, тоа е голем проблем. Almost 40% of the adults over 18 in Macedonia have high blood pressure. Значи, млади над 18 години, 40% имаат проблем со висок крвен притисок. That's a huge number. Тоа е огромен број. And many people take drugs to bring it down. И мнозина луѓе взимаат таблети за да го спуштат овој висок крвен притисок. But you'll be taking these tablets for the rest of your life. Али нажалост овие таблети треба да ги взимате до крајот на вашиот живот. If you want to lower your blood pressure 15%, А ако сакате да го намалите вашиот крвен притисок за 15%, very simple. на еден многу едноставен начин. Go for a walk. Пешачите. That will usually lower it about 8%. Тоа ќе го намали значи вашиот крвен притисок за 8%. Walk in the sunshine. Пешачење на сонце, That will lower it 15%. тоа ќе го намали за 15%. No adverse side effects. Нема никакви несакани последици. All the benefits of the sunshine. Сите добробити се од сонцето. Vitamin D, Витаминот Д, vasodilation, lower blood pressure. значи подобро проток на крвта и понизок крвен притисок. I mean, it makes common sense to get out in the sunshine. Значи ова прави да добра причина за да излезете на сонцето. Another interesting study was done. Уште едно интересно истражување направено. The researchers went to a university. Истражувачите отишла на еден универзитет. And they divided a physical education class into two groups. Оние кои што се на физкултурна настава ги одвоиле во две групи. Half of them were given ultraviolet light treatments. На половина од нив им давале ултравиолетови третмани. Okay, that's what the sun gives us, UVB. Тоа е она што сончевата светлост ви го дава, ултравиолетовото зрачење. The other group? На другата група No UVB. не ги изложувале на ултравиолетово зрачење. So they let this study go on for a number of weeks. Ова истражување траело неколку недели. After 10 weeks, После само 10 недели, those who had received the treatment from the UV оние кои што го примале третманот со УВ зрачењето, improved their physical fitness by 20%. Својата физичка способност ја напреднале за 20%. That's an amazing increase. Тоа е неверојатно зголемување. But how amazing is that? Али колку неверојатно е тоа. Compare it with those who did not receive the extra UV treatments. Во однос на оние кои што не го примиле третманот со УВ зрачењето. They only increased physical fitness 1%. Тие своите физички способности ги зголемеле само за 1%. UV, that's sunlight. Значи, УВ зрачењето и уствари сончевата светлина. But there is one more result. Али постои уште еден резултат. And this should get all of our attentions. Али ова треба да го привлече нашето внимание. Those who received the ultraviolet light treatments Оние кои што примиле третман со ултравиолетово зрачење had half of the colds of the other group. имале помала можност за настинка во однос на другата група. That's amazing. Ова е неверојатно. Now, a number of years ago, they had this tsunami down in the South Pacific. Пред неколку години имаше цунами во Јужна Пацифик, во Азија. It contaminated all the water, Ја контаминирала целата вода. and you got to have water. А вие треба да имате вода. But they found a way to fix the problem Али тие нашле начин како да го решат овој проблем. called solar disinfection, Ова го нарекле соларно дезинфекцирање. exposing water in bottles to the sunlight. Изложувајќи ги на сончева светлост шишињата со вода. But you see the problem. Али го гледате проблемот. Plastic bottles. Пластични шишиња. Use glass bottles.
Користете стаклени шишиња. I use this all the time when I go to Bolivia. Јас секогаш користам стаклени шишиња кога одам во Боливија. And you can put some charcoal in the water. Можете да ставите јаглен во водата. That takes everything else out. Јагленот ќе апсорбира се што е штетно во водата. So get your sunshine. Затоа бидете изложени на сонцето.